Svet, svet, svet si presvet gospodi. Особено сум срекна што станав дел од една духовна историја и особено ми е драго што конечно и јас сум вклучена во Бадниковите поворки. Ова е трета верзија на, на Вечниот Бог и се надам дека ќе оставам белек во оваа трета верзија. Особено ми е драго што е ова се посветено на, на Бог и се надам дека ќе донесе радост и за мене и за моето семејство. Општо е познат дека фестивалот Златно Славејче учествува во сите значени и големи културно-метнички и духовни настани, кои што се од голема важност за нашиот народ и држава. Потука неминовно произлезе и поддршката на Бадниковите поворки и возобновањето на божитните Бадникови песни, кои што се пееле во минатото. Ова иницијатива на Бигорскиот манастир, која трае веќе 13 години, со задоволство ние ја прифативме. Наша обрска се божитните детски песни, кои што се пееле во минатото, и ќе се согласите дека прекрасните гласови на Златните Славејчиња се всушност символ на ангелите кои го најуват Христовото раѓање. Морам да признаам дека учеството во вакви значајни музички проекти за мене представува огромна радост и ми носи голем благослов. За прв пат сум дел од една ваква приказна и никогаш претходно посилно не сум ја почувствувала божикната радост. Затоа, ги поканувам сите дечиња да ја слушнат и да ја научат песната Вечниот Бог и заедно со своите родители да ја пеат низ улиците на нашата земја на 6 јануари. Свет си, пресвет Господи.